I se prijalo na jedna lisica kokoški i trgnala da bara. Barajk jedna noć slušnala glas od petel od jedna kuća, se dobližila do kućata i pobarala nekoje dupka da vleze vo dvorot i da se nagosti so nekoje kokovčica. Arno ama ni dupka imalo, pa ni možela od nekade da se kači. Šetala, misljala kako da napravi za da vleze i beše izmislila. Mene mi treba jedan jazovec, si rekla, pa da go nateram da iskopa jedna dupka pod pragot na portata, pa da mu vlezam kaj kokoškite i da se iznajadam. Taka beše si rekla i beše našla jedan jazovec, ta go nagovorila i go odnesla kaj što beja kokoškite, pa dupnal jazovec od jedna dupka pod pragot i vlegla lisicata vo dvorot. Poneja vlegol i jazovecot, pa se nakrkale kokoški koliko što možele i ne možele, pa si otišle. Koga utroto domakinut gi videl perduvite od kokoškite, mu teknulo ti nekoje lisica mu gizela. Večerta stavila jedna stapica pred dupkata, pa koga će dojdi ušte jednaš, lisa da se fati. Po nekoj den, pak i se prijale na lisa kokoški, pa go zela so sebe jazovecot, go odnesla kaj portata i mu rekla. Aj se ga vlezi ti prv, brate jazovče, oti jaz včera vlego. Arno liso, da vlezam, ama ako ima nekoje stapica stavena pa da se fatam, koj ki me oslobodi? Jaz, brate jazovče, zašto sum sto umnica? Ne griži se. Što je pravo, pravo je, sestro Liso. Mi je strav da vlezam. Ako sakaš da jadeš kokoški, vleguvaj. Ne plaši se zašto si sto umnica. Se prestrašila lisa i vlegla vo dupkata. Koliko što prečekorila, jedan, dva čekora, stapila vo stapicata, čkrap, se fatila za prednite noze. Dala vik po jazoveco da vleze i da ja oslobodi. Aman, brate jazovče, daj mi um kako da se oslobodam. Što um baraš od mene, liso, koga jaz imam samo dva uma, a pak ti imaš sto umovi? Izmisli nekoj troština i otpušti se. Ali, brate jazovče, site sto umovi ki izgubi pod ova polka što je imam. Od dva ta uma, ti što gi imaš, daj mi go jedniot. I verujem da kak je sa slobodom. Koga videl kutriot jazovec, deka lisica tako zagine, i rekao. Ti, sestro liso, koga ke dojde stopano da se storiš na umrena, i toj ke te udri so kloca, ta ke ti izvadi od stapicata i ke te plasne nastrana. Ti toga i ripni i pobegni si. Utroto rano, štom se beše pojavil stopanot na kokoškite, lisicata beše se storila na umrena. Jednu je videl lisicata fatena vo stapica i svikal. A, taka te sakam, kuma liso. Da se fatiš so obe te noze. Jadeš kokoške, a? Eve, vaka treba za tebe, da mi te fatam, da mi te oderam i da mi ti je prodadam kožinkata, ta da si kupam poveće kokoške od što si mi izala. Taka velejki stopanot ja otvoril stapicata, ja izvadil lisicata, pa je plasnal nastrana i otrčal doma da im se pofali na decata, deka ja fatil lisicata što mu gizala kokoškite. Во тоа време си побегнала лисицата и му благодарила на јазовецот за умот што ѝ го дал. По некоја недела пак и се пријало на лиса кокошки и го зела јазовецот, та пак отишле кај портата. Ајде влези сега ти, брате јазовче. Оти јас два пати ке влегувам.
Не можам да влезам по сестри му. Оти само еден ум имам. Па ако се фатам, не ке можам да се пуштам. О, јас да сум ти жива, ако се фатиш во стапицата. Јас ке те ослободам, ти не грижи се. При сето убедување на лисицата, јазовецот да влезе, но тој не влегувал. Видела не видела стрвната лисица, пак таа влегла и пак беше се фатила во стапицата. Ами, сега, брате Јазовче, како да се ослободам? Дај ми умот и загинувам! Еден ум имам, лисо, и тој ако ти го дадам, нека ми остане ни еден за мене, ако дојде ред, јас да се фатам. Ајте, ти имаш 100 умови, најди си еден од 100-те и ослободи се. При многу молење на лиса, и го дал и другиот ум. Да се преправи кротка пред човекот кога ќе дојде да ја вади од стапицата, да се гали и да се умилкува како некое куче. Штом човекот дошол, почнала лисицата да се кроти и да се гали и му се смилило на човекот да ја пуштил. Тргнала по него да оди и да се гали, да рипа на него, како да го познавало од многу години. Но штом го издемнила мигот, избегала. И за тој ум многу му благодарила лисицата на јазовецот. По некое време, пак го зела лисицата јазовецот и отишле кај кокошките. Пак не сакал јазовецот да влезе, но лиса му се колнела дека ако се фати во стапица, ке му даде еден од своите 100 умови, та ке се ослободи. Од срам јазовецот се излагал и влегол во дупката. Уште не беше пречекорил еден чекор, чкрап, стапицата, и се фатил за нозе. Викнал по лисицата. Кума лисо, давај ми ум, оти се фати во проклетата стапица. Обрати ме, јазовче. Да имав јас ум, самата ке се ослободев кога се фатив, а не од тебе да барам ум да се ослободам. Сега барај си ум и ослободи се. Од мене ум не барај. Кога ги чу тие зборови, јазовецот се вчудовидел и бргу-бргу смислил една и троштина. Е, ако е така, сестро Лисо, ела до мене да ти кажам уште еден ум, што го чував за зол час, за човек да не може да ме види и пред очи кога сум му, ама кога не сум фатен во стапица. Ти барем знај го тоа, па да ме благословиш, што сум ти го кажал и тој ум. Лисицата се доближила до јазовецот да научи како се станува невидлива, а тој и рекол, дојди уште поблиску, да ти ја шепнам таа тајна науво. Го навртела увото лисицата и жгрп, ја зграпчил јазовецот за уво. И тој да загине, ама и таа, зашто откажала да го научи како да се ослободи. Дури стоела така лиса фатена за уво, многу молби му патила на јазовецот да ја пушти, ама тој ништо не и поверувал, зашто е открил колку многу е лажлива и неверна за другар. Кога дошол стопанот, видел јазовец фатен во стапицата, а јазовецот пак фатил лисица за ово, ја држи. Држ, не пуштај бре, јазовче, таа проклета лисица, оти многу кокошки ми изела. Ја зел секирата, ја вчелосал лисицата, таа ја отепал. А јазовецот го пуштил од стапица да си оди по работата. Ете од кај останало да се вели, итра лисица среде стапица.
едно време на земјата завладеа голем глад. Но во таа земја растеше едно големо дрво со вкусни плодови. Ама плодовите паѓаа на земјата само ако некој го изговори името на тоа дрво. Бидејќи гладот зафаќаше се посилно, сите животни се насобраа по дрвото и чекаа да созреат плодовите. Кога овошјето беше речиси сосема зрело, сите беа очајни, зашто утврдија дека никој не знае како се вика тоа дрво. Решија да го испратат зајакот кај поглаварот на племето за седумте планини, кој го знаел тоа име, да му го каже. Зајакот замина и набар го стигна во селото на поглаварот на племето за седумте планини. Тој го праше поглаварот за името на она дрво, а овој му одговори. Тоа дрво се вика Увунгелајма. Кога ќе се вратиш, застани до стеблото и речи Увунгелајма, и овошјето само ќе падне од дрвото. Зајакот побрза да се врати дома. Но уште не беше се ни оддалечил од селото, кога се препна на некој корен и се стркала прудолу. И пред да стаса додолу, беше го заборавил името на тоа дрво. Се обидуваше да се сети. Изговараше разни имења кои што му личаа на заборавеното. Се прашуваше, дали беше Увунтулигелала или Увангелајтулала, или некако поинаку. Непрестајно се обидуваше да се сети. Но, кога стигна до дрвото, ниту еден плод не падна од дрвото, што и да речеше тој. Сега, животните решија да ја испратат антилопата, зашто таа е толку брза, што ќе се врати пред да го заборави тој збор. Антилопата тргна и за миг се најде во селото на поглаварот. Тој и рече. Она дрво се вика Увунгелајма. Антилопата потрча кон своите колку што можеше побрзо. Но во брзаницата се препна од еден мравјалник и пред да стане од земја, она име и се испари од главата. Се обидуваше да се сети изговарајќи ги сите имења што ги знаеше, но се беше залудно. Кога се врати кај дрвото, знаеше да каже само «Вунгелајтумба», но од тоа никој немаше никаква полза. Сега животните решија да ја пратат големата антилопа Куду, зашто таа е посилна и патем нема да падне. И така Куду тргна и набар го стигна во селото на поглаварот на племето зад седумте планини. Овој рече. Името на она дрво е Увунгелајма. Таа му заблагодари и веднаш тргна. Но на враќање, роговите и се заплеткаа во гранките на едно дрво. Додека се бореше да се ослободи од гранките, заборави како се изговара името на она дрво и тоа избега од главата. И кога се врати кај своите, мораше да признае дека го заборавила. Сега животните решија да го пратат лавот, зашто тој е и брз и снаодлив, а освен тоа нема рогови кои би му се заплеткале во некое дрво. Лавот го дозна името на дрвото од поглаварот и тргна назад, повторувајќи го во себе. Но сонцето печеше, а тој беше уморен. Легна малку да се одмори во сенката под една грбушка. И заспа. А кога се разбуди, името на дрвото му беше одлетало од главата. Лавот беше премногу горд за да признае дека го заборавил зборот, па измисли друг
и некој купати го изговори, обраќајќи му се на дрвото. Но ниту еден плод не падна. Глупости! Таков збор не постои. Не си воопшто подобар од другите, кога и ти го заборави. И беа многу тажни. Зашто беа се погладни и погладни, а овошјето се позрело и позрело. Најпосле слонот предложи. Да ја пратиме желката. Сите животни се насмеја. Тие беа сигурни дека никој толку бавен како неа не би можел кога ќе се врати да се сети на она име. Но лавот рече. Пуштете ја, нека оди. Кога никој од нас не успеа, нека оди уште некој што сигурно нема да успее. Но пред да тргне, желката отиде кај мајка си и ја праша. Што треба да се направи за да се запамети некој многу тежок збор? Ако сакаш да го запаметиш, немој да престануваш да го повторуваш што и да се случи. Желката по долго време стигна во селото на поглаварот зад седумте планини. Тој и рече. Она дрво се вика Увунгелајма. Желката го праша уште еднаш и тој го повтори името. Желката го праша и трет пат, а поглаварот пак и одговори. И така таа тргна за дома, повторувајќи го во себе она име. Кога стигна до мравјалникот, таа изговори Увунгелајма. А кога дојде до гармушката, рече само Увунгелајма и продолжи, иако беше уморна, иако беше горештина. Најпосле стигна дома. Мажот и рече. Многу си уморена. Зар нема малку да се одмориш? Увунгелајма, Увунгелајма, рече желката и продолжи. Кога дојде до своите пријатели под дрвото, сите извикаа. Како се вика тоа дрво? Каже нико неговото име. Увунгелајма. И глеј, овошките веднаш почна да паѓаат. Сите јатеа и се заситија, па рекоја. Желката нека ни биде поглавар, зашто таа ни го донесе името на дрвово. А сега, детенце мое, можеш ли ти да се сетиш како се вика тоа дрво? Старата лавица одгледа среде пустина млад лав. Таму влеја во срцето омраза кон човекот, кој беше му го убил таткото и двајца браќа. Но младиот лав порасна.
кога почувствува дека силата му е голема, се прости со мајка си и вети дека нема да има мира, дури не го пронајде и не го уништи својот најголем непријател, човекот. Долго патуваше, непрестајно барајки го, она по што тргна. На брановидното песочно море сретна еднаш големо животно со долг извиткан врат, обраснато со кафеави влакна, со две грбки на грбот. Веднаш налутено го праша. Ти си човекот, нели? Камилата воздивна и мирно му одговори. Не, човекот поинако изгледа. Ти мислиш дека сум ја силно существо? И сум. Никој не може толку долго да трпи глад и жед како јас. Никој не може да ме стаса кога ќе забрзам по оваа песочна пустина. А јас сум сепак роб на човекот. Јас клекнувам пред него кога тој сака да ме јавне. Тој управува со сета моја сила во своја полза, а за тоа ми дава да се ранам со боцливи трње. По мојата смрт пак, тој ми е дере кожата и си прави шатор за да се засолне од жешкото сонце и од лошото време. Не, не, не. Јас не сум човекот. Лавот се замисли, па продолжи натаму. Некое чудно животно. На челото имаше два рога. Вратот му беше дебел и силен. Сигурно е ова човекот, помисли лавот и веднаш го запраша. Дали си ти човекот? Јас човек? Се зачуди биволот. Многу се лажеш. Јас сум негов слуга, а тој ни е господар на сите. Ке ми го стави јаремот на вратот, па морам да орам и да влечам најтешки товари. Месото ми го јаде, а од кожата си прави опинци. Лавот се намурти и отиде понатаму. Таков тупот. Земјата трепереше и еве, дотрча стројно и благородно животно. Ти си човекот! Рече лавот. Конјот, ржејки застана и тажно одговори. Јас сум услуга на човекот. Зарем ти си му слуга? А гледај колку си силен и горд. Тако сум кога сум сам. Но кога сум во близина на човекот, тогаш гордоста ми спласнува. Тој ќе ми е стави уздата и ќе ме јавне, а јас морам да го носам кај што сака. Човекот има моќ. И сите ние сме ништо во споредба со него. Сега лавот се упати в шума. Слушна некои удари, како некој да цепи дрва. Приде да види што е тоа. Тука здогледа некакво маленкаво во споредба со себе си, незабележливо суштество. Токму сега беше кутнало голема елка. Лавот го праша, тој не знае ник, дали некаде го видел човекот? Ти го бараш човекот? Праша човекот. Што сакаш ти од него? Го отепа татко ми и двајцата мој браќа. Сакам да му се одмаздам. Па, тоа е убаво. Навистина убаво. Ти посакувам успех од се срце. На лавот му се свиде по фалбата. Тој раскажа се што беше слушнал за својот татко и за своите браќа. Уште и го замоли човекот да си ја продолжи работата. Човекот токму тогаш
ја расцепи пенушката, па го замоли Лавот да му помогне. Лавот праша, како може да му помогне? Ту, немам чивија да ставам во расцепот. Ај, биди добар, па стави ја својата шепа внатре. Од се срце. Штом Лавот ја стави шепата во процепот, човекот ја извлече секирата и шепата на Лавот остана вклештена во пукнатината. Лавот беше фатен. Дори тогаш човекот му рече дека тој е човекот. Сега гледам во што е работата. Воздивна Лавот. Да се цениш по силата, ти не би бил толку страшен, но тоа го прави твојата вештина. Сега ќе ме убиеш, нели? Не, нема да те убијам. Ке те пуштам да си одиш и да прикажуваш како човековата вештина е посилна од сите сили. Едно време имало едно куче кое не умело да лае. Не лаело, не мјаукало, не мукало, не цвилело, не знаело никаков животински јазик. Тоа било едно осамено кученце, кој знае како попаднало во една земја без кучиња. Самото тоа никогаш немало да забележи дека му недостасува нешто. Но другите животни му објасниле, му рекле. Зрем ти не лаеш? Не знам. Не сум овдешно. Види како одговара. А не знаеш ли ти дека кучињата лаат? Зашто лаат? Зашто се кучиња? Лаат на скитниците, на дрските мачки, на полната месечина. Лаат кога се задоволни, кога се нервозни, кога се јадосни. Најмногу дење, но понекогаш и ноќе. Може, но... Јас... Но ти што? Да не си нешто посебно? Кучето не знаело што да одговори на овие критики. Не умеело да лае и воопшто не знаело како да се научи. Прави како мене. Му рекло еднаш едно петле од сожалба. И испеало две-три звучни кукуригу. Ох, ми изгледа тешко. Ами многу е лесно. Добро слушај и гледај како си го мрдам клунот. Гледај и обиди се да правиш како мене. Петлето искукурикало уште еднаш. Кучето се обидело, но од муцката му излегло нешто како ка-ка-ка, од што кокошките се разбегале исплашени. О-о-о, не очајувај. За почеток е многу добро. Ајде, обиди се пак. Кученцето се обидело уште еднаш и уште еднаш. Продолжило и следниот ден. Тајно вежбало од утро до вечер. Понекогаш, за да вежба послободно, одело во блиската гора. Едно утро, кога било во гората, тоа успеало да испее едно толку вистинско, толку убаво и силно кукуригу. Та лисицата го чула и си помислила. Ах, најпосле, едно петле да ме побара само. Ќе појдам да му заблагодарам за посетата. И навистина тргнала натаму, зашто за една лисица нема повкусен појадок од едно убаво петле. И представете си колку била разочарана, кога место петле го видала кученцето кое, седејки на својата опашка, прекрасно кукурикало. Аха, така ли? Значи, ме подмамуваш, а? Како те подмамувам? Така. Ме натера да помислам дека некоја петле се изгубило во гората, па ме чекаш тука за да ме фатиш. Добро дека навреме те видов. Тоа, впрочем, не е чесен лов. Обично кучињата лаат за да ме предупреда дека по нив доаѓаат ловците. Те уверувам дека јас... Не, а јас воопшто не мислам на лов. Туку... Дојдов да вежбам. Ах, да вежбаш? А што? Вежбам да лаам. Речи си научив.
Слушай, како го правам тоа? И испеало едно звучно кукуригу. Лисицата ке се пукнела од смеа. Се тркалала по земјата, се држала за стомак, си ги касала мустаките и опашката. Нашето кученце толку многу се навредило, што си кенисало без да проговори, со наведена муцка и очи полни со солзи. А таму наблизу стоела една кукавица. Таа го видела кучето и го сожалила. Што ти сторија, кученце? Ништо. Тогаш, зошто си толку тажна? Зашто? Не можам да се научам да лам. Никој не ми покажува. А, ако е само тоа, јас ке ти покажам. Слушај добро како го правам тој и обиди се да повториш. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Е, разбрали? А, ми се чини дека е лесно. Многу е лесно. Јас можам уште од мала. Обиди се. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ку, ку-ку, ку-ку. Се обидувало тој ден, се обидувало и другиот. По една недела веќе кукало мошне добро. Било многу задоволно и си мислело. Најпосле се научи вистински да лам. Не ке можат веќе да ми се подсмеваат. Токму тој ден започнала ловната сезона и многу ловци биле излезени во гората. Имало и такви кои стрелаат по штогоде и славиче да слушнат ке го убијат. Минал еден од нив и во гармушките чул ку-ку, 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 ја насочил пушката и бум-бум, два пати пукнал. Сачмите за среќа не го раниле кучето. Само му просвиреле покрај ушите. Но кученцето било многу зачудено. Овој ловец сигурно полудел штом пука и по кучиња што лаат. А во тоа време ловецот ја барал кукавицата. Бил сигурен дека ја убил и си мрморел. Од каде никна овој пес? Сигурно тој ја одвлекол. И за да си го излее јадот, пукнал во едно глувче, што си е подало главата од својата дупка, но и него погодил. А кучето бегало, бегало, бегало и избило на некаква полјанка, каде што спокојно си пасела една крава. Каде бегаш? Ох, не знам, не знам. Тогаш застани. Тука има прекрасна трева. Тревата не може да ми помогне. Зошто? Да не си болна? Полошо, не умеам да лам. Тоа е најлесно нешто на земјата. Слушај ме мене. Не ли е чудесно? Ох, не е лошо, но не сум сигурна дека токму тоа ми треба. Ти си крава. Се разбира дека сум крава. Јас не сум. Јас сум куче. Се разбира дека си куче. И што тоа? Ништо не ти пречи да го научиш мојот јазик. А, прекрасна идеја. За каква идеја зборуваш? За ова што ми падна на ум. Ке го научам јазикот на сите животни и ке склучам договор со некој циркус. Ќе имам огромен успех, ке станам богат и ке се оженам за царската керка. Царот на кучињата се разбира. Браво, браво, добро си намислил. Е, фаќај се за работа. Слушај. Му, рекло кучето. Навистина не умеело да лае, но затоа пак многу му оделе јазиците. Еден ден така одејки одеднаш застанало. Од некаде се слушнал чуден глас. Ау, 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 ау. А, тој звук ми не спомнува за нешто, но кое животно го произнесува?
Av, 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 av. Da li ne je žirafata? Ne, ne, sigurno je krokodilot. Krokodilot je krvožedno životno. Treba da se približam popretpazljivo. Provlekuvajki se niz čestacite, kučenci to trgnalo natamo od kada što se slušalo ona af, af, koje koji znaje zašto mu goteralo srce to posilno da mu tupka. Vidi, vidi drugo kuće. To bilo kuće to na onoj lovec, koji pred malku puknal vo kukavicata. Zdravo kuće. Zdravo kuće. Možeš li da mi kažeš kakav je toj tvoj jazik? Jazik? Jas ne zboruvam nikakvi jazici. Jas prosto si lam. Laješ? Sakaš da kažeš deka umeš da laješ? Se razbira. Da ne sakaš da trubam kako slon ili da rikam kako lav? Togaš, nauči me. Zašto? Ne znaš li da laješ? Ne. Togaš, slušaj i vnimavaj. Eve vaka. Av, av, av. Vednaš povtorilo naše to kučence. I si misljalo vo sebe vozbudeno i srećno. Najposle si go najdof učitelot koji mi trebaše.